Добредојавте назад во утринската програма на Телма. Заврши самитот на НАТО во Вилнус. Кои се клучните пораки од таму? На оваа тема да си кажеме ова утро со универзитетскиот професор Маријан Дјуровски и новинарот Ердем Ахмет. Господа, добро утро, добредојавте во студиото на Телма. Благодариме на поканата, добро утро, поздрав до вашите гледачи. Каков е вашиот првичен впечаток, сумирајќи ги поентите од Вилнус во изминатите два дена, кусо само на почеток? Ако се... Дали јас би можел вака да дадам една насока во смисла дека најголемо изненадување беше Ердогановото да за Шведска и генерално одбивањето на Алијансата да ѝ даде временска рамка на Украина, односно разочарањето на Зеленски дека него добио на што го очекуваш, иако на крајот ретерираше, па во една фино политички спакувана формулација кажа дека сепак ете некакво единство, победа и безбедност, ни не гаранции, туку формат за безбедност на сигурност на Украина, се додека е потребна како поддршка од Алијансата. Во политичките изјави кои ги слушнавме по завршувањето на самитот, доминација беше оценката историска, но сепак тоа е пресилна квалификација за овој самит на Северноатлантската Алијанса. Дали има просто за разочарување поради недавањето на покана за Украина? Да. И оправдана е разочараноста кај украинскиот председател Зеленски. И воедно заедничкото НЗС помеѓу одлуките и во однос на зголемувањето на одбранбениот буџет е дека приоритет во наредниот период треба да се даде на економската безбедност, која ќе биде реално жртва на конфликтот кој го имаме на европскиот континент како резултат на руско-украинската војна. Ердем, на што се должи оваа промена драматична на ставот на Ердоган? Дали е ова уште еден негов лупинг, за, односно маневар со кој сака да се етаблира како државник од светска класа, голем формат, и да се етаблира на светската политичка мапа, или пак причините се внатрешни, може би растечката инфлација, галопирачката инфлација, или пак барањето за борбени авиони? Па не знам, во главно ми во Турција има дилеми што беше причината. Ги гледав неколку професори кои што зборуваа на оваа тема. Авионите, у суштина, не се нова приказна. F-16-ките и претходно Бајден рече, и администрацијата на Бајден каже дека ќе ги даде ако не ли проведен из Конгресот. И сега е истата ситуација. Сите ни е јасно дека тоа треба да проведен из Американскиот Конгрес, кој што често пати знае, и овој пат се знае дека, например, не ли републиканците имат мнозинство во представничкиот дом. Така да ќе биде тешка борба дали ќе помине. Битно е дека Бајден и неговата администрација ќе лобира земе, такви беа изјавите, ќе направиме се што можеме. Меѓутоа не верувам дека е тоа причината, али но мислам дека самиот факт дека се спомна авионите беше дека во оваа работа биле вклучени американците. Втора... Мислите дека бил доведен Ердоган во ситуација да не може да каже не? Не, не. Ердоган е вешт играч, мислам дека е добитник од оваа игра, не мислам дека изгуби. Мислам дека се работи за многу поширока игра. Прво се работи дека Турција покажа и во претходната посета на Зеленски покажа дека може да прави потези кои што например може да изненадат. И тоа е негов стил до сега така се однесуваше и сега така се однесува, нели со пуштањето на командантите на Азов. Тоа беше изненадување затоа што беше се сметаше дека некоја врста удар на Путин, мада и тоа не верувам, мислам дека он вешт дека за месец дена ќе се среди таа работа, бидејќи Путин има очекување исто така од Ердоган. Вешто игра во постојните услови доби. Доби и веќе се отворени приказните за Европската Унија и тоа го како изјава. Добро е за економијата, затоа што знаете, парите доаѓаат во моментите кога имате добри односи со Запад. Има одредено насртување кон Запад на почеток на мандатот е Ердоган, да не забораваме Западот кој што се клаеше на опозицијата веќе е свесна дека ќе рачуна на Ердоган за наредните 5 години и таа се доближува повеќе кон Ердоган. И Ердоган се ја користи оваа ситуација како претседател, како вешт играч на меѓународната сцена и се етаблира дека за некои прашања ќе биде прашан, не е завршено прашањето и за Турција. Турција вели дека например некој процес ќе го прати со особено со Шведска, дека имаат одредени договори и дека например нема да брза, ќе очекува резултати. Шведска донесе закон за тероризам, за борба против тероризам. Има некои
поместување, мислам дека играше вешто и дека доби. Да, и провладините медиуми во Турција го представија тоа како голема победа на председателот Ердоган. Независните аналитичари, јас колку што успеав да видам, веројатно вие знаете подобро, бидејќи реков дека сте ги следели изјавите на некои професори, можеби се поумерени во таа оценка и бараат и некои задински и длабински причини. Меѓутоа, ќе зборуваме за Ердоган и турското да за Шведска малку подоцна. Професоре, како го коментирате не само насловот историски самит во Вилнус поради приемот на Шведска како 32-а земја членка, туку и како на некој начин вордингот кој се користи дека ова што се случи во Вилнус е одбранбена пресвртница, бидејќи по завршувањето на студената војна пред 30 години, ова е прв реален план. И очигледно беше дека НАТО представниците, државниците таму беа сконцентрирани повеќе на одбраната на Европа, отколку на тоа како да ѝ помогнат на Украина. И сега се зборува за конкретен одбранбен план, подготвен од американскиот генерал Каволи, кој е началник таму, на 1000 страници и кој има конкретни мерки, се држи во строга тајност. Како ќе реагираат земите членки на НАТО на европскиот континент во случај како што вели рускиот литванскиот председател руското чудовиште да се обиде да нападне некоја земја членка на НАТО. Отворивте неколку прашања во вашите дилеми утрово. Реално најважно е што продолжи процесот на проширување на Северноатлантската алијанса преку членството на Шведска и Финска и пред се одењето еден чекор понапред преку воспостувањето на сојузништво со Австралија, Нов Зеланд, Јапонија и Јужна Кореја. Но кога сите овие податоци за одбранбени планови ќе се споменат, веројатно ќе се отвори дилема кај нашите гледачи дали Европа и НАТО се подготува за војна. Основната цел зошто се остави Украина да седи се уште во чекалната, токму стравот дека НАТО ќе влезе во директен конфликт и судир со Украина, но сметам дека можеше да се донесе политичка одлука да се даде покана за членство на Украина во НАТО, бидејќи официализирањето и процесот на прием на една земја членка во Северноатлантската алијанса е од година и пол до две. Важна беше реалната символика која ќе ја манифестира сите членки на НАТО кон одбраната на Украина и европската безбедност. Затоа што е факт дека ќе трупаме се трупа оружје во Полска, се подготвуваат магазини во тој дел на одбранбениот сегмент. Литванскиот председател бара 300.000 војници во секој момент на располагање за брзо распоредување, да не биде тоа маневар што ќе трае со денови. Затоа прашувам конкретното прашање, се подготвува ли Европа, односно земите членки на НАТО од Европа за војна со Русија? Се прави се истото да се избегне, како и досега што се направи, но на вистина е нехумано да се остави украинската политика надвор од полноправното членство во НАТО. Затоа што и прашањето за Украина се вели дека НАТО беше единствена, но во тие кулуари и преговори за носењето на одлуките излезе од една страна Соединетите Американски Држави и Германија со децидниот став дека Украина треба да почека во делот на полноправното членство во НАТО. Од друга страна е Франција, Велика Британија, Полска, Балтичките земји, Бугарија, кои се директно јасно со ставот дека требаше во Вилнус да се даде покана за членство на Украина во НАТО. И наспроти тоа, оставаме простор за и кај нас дома, но и некои други унгарски политичари, како министерот за надворешни работи, да ликуваат дека треба процес на реформи во Украина, дека треба да се подготви. Тоа рече и ГЕС. Не го вели само Сијартова, го вели и Бајден вели дека потребни се политички реформи предходно за... Требаше да бидеме искрени кон Украина. Требаше пред 2-3 години. Требаше кога јасно го дадоа, ја дадоа барањето за Украина, а за прием во НАТО да им се каже дека се уште е долг процесот. Украина можеше да избере самата да биде неутрална држава и да го избегне војниот конфликт. Велиме дека со членството во НАТО на Украина ние ќе бидеме во директен конфликт. Ние со тоа што даваме воена поддршка, опрема, оружје, индиректно сме страна во конфликтот и војната со Русија. И реално
доколку изгуби Украина, доколку падне територијалниот интегритет, паѓа Европа, ќе биде поразена Европа и ќе биде генерално загрозена европската безбедност. Затоа сметам дека требаше појасни планови да имаме. Добро е тоа што одбрамбоне се зајакнула и многу е важно што конечно се донесе одлука на зајакнување на буџетот одбрамбен на сите земји членки на НАТО, треба да биде 2% од бруто домашниот производ. А сега само 10 земји од 32 го исполнуваат тој услов, така што потребни се реформи внатре. Се тргна да биде пред подготовката на Вилно самитот требаше да се оди до проценти од 3,5 до 4%, но реално во услови на војна вие не може да го поврзите буџетот, економијата во поддршка на одбраната, а реално овде гледаме врска на наменската индустрија, вооружувањето и помошта која се дава на Украина. Особено е важно и за поздравување тоа што Македонија во моментов има 1,85% од бруто домашниот производ кој го одвојува за одбраната, тоа некаде 35% за директна модернизација на армијата и подигање на низината борбена готовност. И ние ќе бидеме едно од тие земји кои што уште следната година ќе ги достигнеме тие 2%. Значи, таа врска помеѓу економијата и безбедноста е реална, но сметам дека требаше да бидеме поискрени, малку калкулански се однесуваме и се во ова сметам дека недавањето на покана за Украина сепак е погрешна политика. Ахмед, се согласувате со оваа теза на Ѓуровски и дополнително тука и Орбан вели на, слично на, на вашава теза дека на Украина не и треба оружјето, кој треба мир. Дека треба да бидат НАТО партнерите поискрени во односот кон Киев и да кажат, бидејќи не сте членка на НАТО, сега за сега не можеме да ви помогнеме повеќе. Па, ако се сеќавате, ние пројдовме низ сличен пат, не знам зашто се сека Маријан се чуди. Ние, например, пројдовме со големи обеќавања, никој не ни каже дека ќе биде толку тешко. Ме сеќавате, ние, кога почнавме со Европска унија и со НАТО и така натака, беа некои почетоци. Ние бевме изневерени и разочарени на некој начин, што во 2008 не знам зашто се чуди за Украина. У суштина, да бидеме свесни, дека тој процес ке проаѓа низ 31 земја. Сега, или 32, кога ќе влезе Шведска. Добро, ако Турција го ратификува во октомври, сите други претходни... 32 ке бидат земји кои што ке расправа за, како се вели, за Украина. И ние не треба се зачудуваме, бидејќи ние пројдовме низ овој процес, беа 29. Дури бај помалку се сеќавате со Албанија и ваков лего пред нас. Министерот така, Османи вели следни за прием се освен Украина и Босна и Косово. Да, може да вели. Зависи од големите фактори. Зависи од Америка и пред се Германија. Па затоа прашањето, така, дали ова беше декларативна поддршка? Односно... Ова е манифестација на единство која се манифестираше на вако, тоа беше идејата цела. Но тука историската задача и работа и поентата е постигната со приемот на Шведска. Така е. И, ама тоа беше идејата да се покаже кој некој да постои големо единство натре во НАТО и наспроти Русија, со тоа нели со поддршката на Украина. Меѓутоа, ја воопшто не се зачудувам дека бидејќи пројдовме низ овој процес. А не пројдовме низ овој процес, тоа она околу приказната со реформи. Да бидеме реални, Украина е навистина во многу тешка состојба, не само економски, меѓутоа и политички и корупцијата и сите тие работи, например, во Украина се наистина проблематични и многу поголеми. Кој го контролира системот? И сега се во војна. За да дојде во нормална, ќе треба еден процес. И па така, затоа не верувам дека Зеленски на... дојде тој процес, Горане, ќе напредне рускиот председател и секој напредок на територијата на Русија, на Украина, значи пораз на Европа. Зошто јас сум разочаран? Споредбата помеѓу Македонија и Украина е мечање на баби и на жаби. Станува збор за идентитет, за билатерални отворени прашања кои мирно се решаваат. Во Украина се води војна, гинат цивили. Наспроти тоа, ние дотураме континуирано оружје, опрема и ги подржуваме во борбата со Русија. Ние сме дел од војната. Го следам хрватскиот председател во кој вели дека паметно се постапило и нема зошто да разговара со Зеленски. Напротив, сите европски лидери, учително и Хрватска, треба да разговараат и да го подржуваме Зеленски. Зборување за потреба од корупција, па корупција имаме и во Вашингтон, и во Брисел, и во Хрватска. Тоа е системски проблем кој реално ние го имаме и реално сметам дека во услови на војна, да говорите за одбранбени реформи, малку е цинично. Не знам дали малку гледаме долгорочно, затоа што
тој продор кој го прави Русија, тој статус кво на состојбата кој го имаме војниот конфликт, веројатно, се ова се дава уште една шанса на мирните преговори кои веројатно има можност да ги предводи турскиот председател. И јас се согласувам дека тај Пердоган е единствениот најголем победник на последниот самит на НАТО, но што се крие за завесата? Чист бизнис, договор. Значи, ја натера Шведска да направи уставни измени, да донесе неколку закони, да ја зајакне борбата против тероризмот, борбата против курдите и организацијата која го крена бунтот во Турција и реално, што да ги натера американците да направат добар бизнис договор во делот на авионите F-16, во кои беа и сврлени од програмата. Зошто? Затоа што рускиот... Зашто правеше бизнис со Владимир Путин. И реално, таа бизнис логика заедно со војната, едноставно двата елемента не може да не доведат до брзо и мирно решение. Јас се сомневам и се плашам дека и Европа не е единствена. Декларативно да, смесите за процесот на проширување да се зголеми и на НАТО и на Европската унија. Но и прашањето за Косово не се решава и не може да се договорат српскиот председател и косовскиот. Зошто? Затоа што не се единствени и клучните европски играчи. Наспроти, косовскиот председател, сметам дека стои една британско-германска линија на ставови како треба да се развива состојбата во Косово, наспроти другата, која е американска линија и дел од партнерите на Европската унија. Натрешен судир во Европската унија, а не побитен е факт дека ниту едно отворено прашање на регионот во Европа, на Балканот, не се затворило без заеднички став и делување на Соединетите Американски држави и Европската унија. Затоа тоа единство, кохерентност на земите членки на Европската унија треба да се зголеми, во спротивно ваквата поделеност која имаме. И вклучително, затоа што и отвореното прашање со Република Српска, со Босна и Херцеговина, ние како земја членка која го предводи процесот на југоисточна Европа и председаваме со ОПСЕ, треба да даваме малку поодговорни изјави. Да, Косово и Босна се декларирани за членство во НАТО. Но тоа е уште подолг процес. Ако Украина е ставена во процесот на чекална, ако зборува колегата за корупција во Украина, што зборуваме за државите во регионот? Затоа сметам дека единството и клучот на решенијата помеѓу Соединетите Американски држави и Европа, но некако преамбициозно се отиде. Сега го шириме карта, тоа е добра, добар елемент, но се доближуваме до Кина. Што требаше од Вилнус? Покана за членство да доби Украина? Зеленски беше оправдано револтиран и напиша невидено и абсурдно што не е одредена временска рамка ни за покана, ни за членство. Ако добиеше Украина покана или временска рамка, тоа ќе значеше директен влез во војна. Немаше да значи, затоа што процесот на ратификација на договорот помеѓу НАТО и Украина трае најмалку од година и пол до две. И реално тоа е процес кој, ако војната не заврши од година и пол до две во Украина, не дојде до преговори, навистина не знам, има сериозни предизвици и проблеми и во економијата, и во делот на европската безбедност. Ја знам интересите на големите сили во делот на наменската индустрија и дека трајањето подолго на војната, нивните трошоци во домашната економија ќе растат. Но реално сметам дека некој ќе каже во делот на Вашингтонскиот договор имаше проблем која е од 1958 година, дека во услови на војна не може да се врши прием на земја членка во НАТО. Но документите, политичките, правните преседани до сега не се направени прв пат, се води едноставно војна. Требаше да се манифестира политичка символика и да се даде покана за прием. А процесот на полноправно членство, како за нас, како за Црна Гора, како и за другите држави, најмалку ќе беше година и... Каков ќе беше одговорот на Русија во едната ситуација, како во другата? И сега Медведев се заканува дека овој нов совет формиран помеѓу НАТО и Украина ќе биде избришан затоа што Украина нема да постои. Затоа што една земја нема да постои. А ако пак, условно, се случеше ова што го велите вие, добиеше некаква временска рамка или условна покана, Украина може би одговорот на Москва ќе беше многу по-жесток и по-радикален? Околу е преседание, нели, приказната, и нели, спомнати си Косово и Босна и Херцеговина и така натака. Кипар беше типичен пример за преседан.
И, например, замислите, нели, Кипар меѓународно е призната со сите граници, а меѓу тоа постои Северен Кипар и со војска, турска таму. И замислете сега тој конфликт што се случи со Европската Унија на Средоземното море, дури и Франција ќе праќаше продуи против Турција и така натак. Преседањите се многу голем проблем, али систем меѓународното право функционира на тој начин ако се успее во нешто. И тоа Кипар покажува дека е проблематично со овие преседања. И самиот Маријан ја потврди тезата со тоа различно гледање. Не може да ја кажете председателот на Хрватска вели вака, ама ја велам вака. Председателот на Хрватска е председател на Хрватска. Председателот утре за утре може да биде повторно Трамп да биде председател на Америка, кој што, например, го организираше НАТО. Се сеќавате какви му беа изјави. И сега ние одеднаш доаѓаме како да не постои се тоа, како да не постои на реална политика во светот, во кој што постојат национални интереси, плюс процесот не иде во добар правец од аспект и на отварањето на пазарите. Например, замислите, сите се затварат. Американците направија субвенционирање на собственото производство за да го привлечат светскиот капитал кај себе, дури европскиот, европејците се лутат на оваа ситуација. Така на ние наивно да мислиме дека например, абе Хрватскиот рекол, ама не требало да рече така и така натака. Хрватскиот председател е задолжен да мисли за Хрватска. Македонскиот председател е за Македонија. И на крај тие 31 членка или 32 со Шведска, кој ќе биде, ќе одлучува за Украина. И тоа е многу комплициран процес и мислам дека она најубаво за една година дена му завршува мандатот, Маријан ќе се отвори место таму генерален секретар на НАТО, одлични се идеите за постигнување на единство. Меѓутоа тоа единство многу тешко се манифестира, затоа што еве и ова манифестирано единство на НАТО самитот фактички имаше прикриено неединство. Освен Ердоган, голем победник во ситуацијава, од тој историски самит поради приемот на Шведска и Бајден, бидејќи тој беше најголемиот лобист, најголемиот туркач на тој процес и во интервју за CNN и самиот така како што знае наивно да каже, рече: „Да, ги туркав работите, се обидував да создадам еден конзорциум“, се обидувам да го цитирам, меѓутоа ќе парафразирам. Турција бара модернизација на авионите F-16, истото го бара и Грција, Мицотакис, бара некаква помош. Значи, ќе им помогне и на Грција, и на Грција и претходно ја поддржа. Значи, како што велите, на некој начин сите да бидат задоволни, но прашањето сега е дали Ердоган со овој маневар фактички се промовира и во единствениот можен државник кој може да се да направи уште еден обид за некакви мировни преговори. НАТО реално е американски клуб. И особено важно во целата ова приказна, то ние имаме стратешко партнерство со Соединетите Американски држави. И независно како се носат одлуките, на крајот клучен е сегментот на неколку земји членки на НАТО, вклучително на Соединетите Американски држави. Од тука и генералниот став на креирањето на политиката и мандатот на Столтенберг е продолжен во два наврати како резултат на барање на официјален Вашингтон. И сметам дека таа внатрешна евентуална криза која има во... Сега не може ние да се грижиме за состојбите во американската политика, но индиректно влие и врз креирањето и решавањето на отворените прашања. Внатрешните проблеми, дефинирањето на председателските кандидати, улогата на Стејт Департментот и така натаму, реално сметам дека сега се штитат националните економии и националната политика, што е резултат на пандемијата COVID-19, за разлика од тоа што треше да имаме оделот на колективната безбедност и заштита на сите земји на Европската Унија и НАТО. Се сложувам, да, заедничка да е констатацијата, за жал или за среќа, Ердоган се промовираше и излезе како еден од најголемите добри трговци во делот на економијата, безбедноста и одбраната и го свати клучот. И сега во исто време може да крене телефон и на Зеленски, и на Владимир Путин. Реално, доколку дојде и може да ги седне на преговарачка маса, секој обид е добре дојден и тоа ново лидерство кое го имаме од турскиот председател е добре дојдено и позитивно. Не сум сигурен, многу подобро може да каже колегата, во делот на влијанието на тај Ердоган на Балканот во однос на Македонија, Косово, особено неговото влијание во Босна и Херцеговина и во Албанија. Значи, тие врски кои ги има Ердоган на Балканот со Босна и Херцеговина, исто така може индиректно да влијае кон решавање на отворените прашања, но реално сум резервиран во однос на влијанието
позитивно во решавањето на безбедносните и политичките проблеми на Балканот, кога станува збор за турскиот председател. Ајде уште малку околу епилогот од Вилнус. Какви импликации ќе има врз состојбите на теренот во Украина? Во кој правец оди војната во наредниот период? А потоа би сакал малку и коментар околу Балканот. Дали ова неединство за кое зборува Ѓуровски може да ескалира во поголема дестабилизација на косовско-српскиот диалог? Или пак ќе остане вака некоја ситуација во која ни Курти, ни Вучич нема да одат ниту под лабоко, меѓу да нема ни да попуштат? Прво за Украина, Кусо. Да, накратко, горе-долу, сите си новинари што така, имаме сериозен проблем со информациите од Украина. Ние наистина не знаеме што се случува таму. Значи имаме една силна пропаганда и од запад и од исток. Изложени сме. Оние освен неколку изјави што се така на официјални лица без разлика дали се нели точни, така на така ги пренесуваат, другото не знаеме како се однесува. Ето имаме една контраофанзива која оди очигледно тешко. Барем двете страни го кажуваат тоа, нема големи поместување. Не се гледа крајот на целата војна. Ние ќе видиме накнадно дали зад параванот има некои разговори, како што беа оние приватни разговори со Русија и Америка и така натака. Значи, има веројатно некоја комуникација која што ние не ја гледаме, а се одвива некаде. Тоа е еден дел и од комуникацијата на Ердоган. Предпоставам дека Ердоган исто така не каже секогаш кога комуницира. Предпоставам дека американската администрација или некои негови пониски соработници кои соработуваа со овие две страни. Исто така верувам дека има некоја комуникација испод тоа, да видиме дали им се можни мировни процеси, иначе вака војната ќе, како што изгледа, ќе трае недоглед, затоа што ни едниот, ни другиот не може ни напред, ни назад. На Русија не ја одговара Украина да стане членка на НАТО, а се вели дека додека трае војната, Украина нема да трае. Да. Значи на Русија ја одговара војна без крај. Никому не одговара. Да видиме реално економски. Што ја одговара на Русија? Што ја одговара на Европа? Така, што ја одговара на Америка? Многу зборуваме како ќе реагира Путин. Нормално е кога човек отворил војна во 21. век, како може да реагира? Реално очекуваме сега да ослабнат силите внатре во Москва и да очекуваме политичка разврска во рамките на Руската Федерација. Тоа е надеж во која не знам колку се реални тие можности и долгорочно и треба брзо да се реагира. Не треба брз продор на украинските сили или пак до втората половина на следната година некако да се успее да се воспостави линија на преговори, затоа што реално тоа се нужен сегмент. Во оваа војна, дали ќе има победници? Невозможно е. За да се поддржат украинските сили, ќе оди Европа до таму со борбени авиони, прашање околу кое повторно се кршат копијата, бидејќи до сега се тактизираше со тоа и тоа ќе биде на некој начин вмешување директно на НАТО. Нема да промени многу, нема да промени многу состојбата на фронтот. У суштина е тоа што генералите може да па и со авионите, што ќе правите, на пример во тој тесен таму, на пример, ќе праќаат авиони. Идејата со F-16-ките е малку подалеку да може да праќаат ракети. И со ракети на долг дистанца. Не треба премногу дефетизам. Украина реално ги одржува позициите така. И напредува, но сметам дека тоа не доведува до разврска на решението. Едноставно ќе дојде до статус кво, една студена војна во која или едните или другите ќе имаат прекин, еден чекор напред, два чекори назад и од едната и од другата страна, и едноставно исцрпување и на економијата и на одбранбените капацитети. НАТО греши во една работа што беше филмот го гледаше многу кратко. Значи, гледаше вака, има економски колапс во Русија, ќе падне Путин и завршена е приказан. Не се случи тоа. И тоа е стратешки проблем. Значи, 2% од светската економија вака изгледа многу мала Русија. Значи, ако гледате светската економија, само 2%. Видите, во некои ключни делови, бидејќи има големо влијание на светскиот пазар, втора голема грешка беше на Западот спрема Русија, беше дека сите ќе ја напуштат Русија. Ето, очекува од 2-3 земји. Видите, Индија, која се види дека не ја напушти, веќе се склучи Африка и Јужна Америка. Стратешки гледано, например, беа погрешни прогнозите. Како што Путин сгреши кога влезе во Украина, кој што мислеше дека само ќе се прошета. Исто дока и Запад сгреши во своите проекции. Знаете, кога правите стратегија, како ќе одговори другиот и така натака играте, овие испадна дека малку играта е многу покомплицирана. Да. Значи дека ако зборувате за грешка прва, грешка втора, Тора, значи дека има правилен чекор еден, правилен чекор два, од па не, ама имаше Путин. Имаше и игри. Нема альтернатива. Путин и Русија треба воено да се победи во Украина. Нема друга альтернатива. Во спротивно, треба да се седне да се преговара.
За каква погрешна политика говорите кога Украина реално се брани самата? Не, за Украина немам збор. Реко погрешен потез беше и на што нападна. И од аспект на Русија, најголемата жртва е овој моментално е Украина. Во репина која оставивме да чека во чекалницата, така е, и даваме оружје, што слично може да се случи со Балканот, например, Балканот што опоменува со ова, не е наивна работа. Тоа сакам да кажам. Значи, ние... Ние са што се повикувам, а не за Европска унија, овие другите се повикуваат за НАТО или за Босна и Херцеговина и за Косово зборуваме. Па мора Ердоган да праќа како се беспилотни летала, па да барем колку толку ги вознемири Србите, барем да не манифестираат сила на граница и така така. Значи, мораме да видиме реални статуско ситуациите не се добри, тоа се согласувам. Балканот беше на крајот на агендата и на маргините. Само американскиот претседател го спомена во две реченици во неговиот говор пред Советот на самитот на НАТО и воедно во декларацијата на овој самит во Вилно се спомена пред се влијанието на хибридните закани и руските малигни влијанија кои ги има овде на Балканот. Косово, Босна и Херцеговина и другите бројни отворени прашања, ако не беше албанскиот председател гласно да говори да ги промовира проблемите, затоа што имаме сериозен безбедносен проблем и предизвик во делот на решавањето на северот на Косово, дали истиот ќе ескалира или ќе се задржи во овие граници, затоа што нештата назад не може да се вратат. Што и може најсен да очекуваме од Косово и Србија? Или неизвестност, политичка нестабилност, безбедносни, верувам, изолирани, верувам, безбедносни изолирани инциденти и верувам дека клучот е во единството на Европската унија и Соединетите Американски. Кој го нема. Затоа што зад ова нерешавање на косовското прашање, зад ова бодрење на одредени ставови на српскиот председател, на косовскиот председател, се кријат европските сили, за жал, кои сакаат да ги пресметаат своите сили и да остварат други интереси и во економијата, и во однос кога говориме и со големите сили продорот. Навистина, и овој проект Отворен Балкан треба во моментов малку да се стави во статус кво, затоа што тоа е отворена врата за кинеско влијание преку Србија. И додека Србија не се одлучи каде припаѓа, на кој свет, на кои европски вредности, ако сака да развива стратешко партнерство со Европска унија, полноправно членство со Соединетите Американски држави, реално е да се воведат санкции кон Руската Федерација. Од друга страна ќе одговорат па колку се искрени европските партнери во односот на тоа, на таа поделба на двата блока, на европскиот и источниот во делот на економијата, на трговијата. Пред само еден месец трговски договор направи францускиот председател со кинескиот председател. Значи, малку поискрено треба да се влезе во овој сегмент и сметам дека рускиот продор, хибридните влијанија, кај нас кој ги има, во делот на овие послаби демократии, во делот на внатрешната политичка поделеност која има во Македонија, треба малку посериозно да се сватат, бидејќи се користи секоја послаба алка во система, вклучително денеска, некој ќе рече од каде, но јас сакам истото да го испромовирам. Например, прашањето за Македонската православна црква е отворено прашање. Простор кој е безбедносно ризичен како резултат на руското влијание и тие хибридни малигни влијанија. Затоа необходно е делување, не сме да се заборави Балканот, бидејќи Балканот беше споменат во две минути на официалните политики на самитот на НАТО и во декларацијата на Алијансата треба да се продолжи. Балканот, како и Зеленски, не треба да бидат оставени сами, бидејќи се уште политичката зрелост, единството и подготвеността на политичките лидери да ги решаваат проблемите овде не е подготвена, бидејќи секој, па дури овде кај нас да тргнеме, секој се наоѓа во својот ров, што реално не може да не извлече ниту од секојдневните, а не пак од геополитичките проблеми. Ердам, каква есен може да очекува Македонија? Повторно ќе продолжат оние хибридни закани, аларми за лажно поставени бомби. Каков епилог на крајот очекувате и со уставните измени? Ке помине ли тоа и ке влеземе ли во некоја друга фаза во односот со Европската унија или тоа ќе биде тешко? Значи, процесот на Балканот не е завршен. Беше почнат 90-те години, каде ние припаѓаме и така натака, и гледаме кои се останати надвор. Ние сме делумно пола влезени со една нога, другата е со Европската унија, кој што ќе ни обезбеди на економска малку по голема сила. НАТО ќе не брани, ЕУ ќе не храни.
Па идејата е таа, ние сме мали земји, ако сеќате и Даутолу како професор има иста теза дека земјите над испод 25 милиони се проблематични да останат на светскиот политички, економски во економските и политичките прилики во светот. Така да од тој аспект дано Македонија барем колку толку е малку подобра ситуација, овдека имаме Косово, имаме Босна и Херцеговина, видиме како ќе се одвиваат, ќе пратиме, не очекувам дека ќе има големи потреси. Меѓутоа ќе има тактизирање. Ќе има тактизирање од сите страни. Македонија не е толку добра позиција. Реално треба да исцртаме црвени линии, да постигнеме политичко единство помеѓу прво македонскиот блок, а потоа сите политички субјекти, затоа што политичката нестабилност индиректно влие врз функционалноста на системот и она што треба да го испорачаме, а тоа се уставните измери и генерално целокупните промени и реформи на трансформацијата во судството и зајакнувањето и на одбрабениот систем и продолжувањето на трансформацијата на безбедносниот систем. Затоа што се не смее да биде фрлено на картата на НАТО. Безбедносните домашни предизвици и проблеми сепак на крајот ние треба да ги решаваме. Ахмет Ѓуровски, ви благодарам многу за гостувањето во Утринската. Благодариме. Почитувани останете со нас во студиото, се веќе Ивана Инанат од Имената.